Šekernata prikazna od Slavko Janevski. Čudesan nastan Bogradot negobilje. Pred sto ili ušte toliko i poveke godini, Bogradot negobilo živel, a može bi i ne živel, slatkarot Marko. Него почитувале сите луѓе, прај тоа што можело чекер, млеко и чоколадо да направи што сака. Неговиот дуќан бил полн со петленца од црвен шекер, зајачиња од чоколада и чудни кукички. Од тули суво грозје, малтер мед, прозорци бел шекер. Пред дуќанот на стариот сладкар, секој ден се собирале деца. Ги лепеле малите носења на излогот и љубопитно го гледале шекерниот свет. Кога ќе ги видел децата, старецот ќе се насмевнал. Имал 70 години, а му се чинило дека вчера бил дете и исто така стоел пред сладкарските излози. Една вечер, стариот сладкар почнал да меси некоја нова мајсторија од чекер и млеко. Од првин не можело да се познае што е. Сладкото тесто личело и на лубеница, и на капа, дури и на чизма. Но малку по малку, и од тоа тесто станало дете, големо колку една педа. Вистинско шекер дете било тоа, со темни крупни очи од печен бадем и густа коста од чоколада, а на него кошулче од мед, испрскано со суво грозје и панталончиња од печен шекер. Е, се восхитил мајсторот, ова е нешто најубаво што сум видел досега, вистинско дете. Уште да проговори, ќе ги викнам соседите да го видат. И заборавајќи да ја затвори вратата зад себе, истарчало дуќанот и пошол од куќа до куќа, викајќи ги луѓето. Луѓе, пријатели, соседи мили, имам дете, имам дете. Некаде околу полнок било, се живо спиело, и брезите и темнянушките и свирачите штурчиња. Дури и месецот дремел, подпирајќи ја полната глава на едно златникаво облаче. Мајсторот заборавил дека и луѓето спијат. Тропал по вратите и радосно викал. Ама луѓе, станувајте, имам шекерно дете. По некое време, из прозорците дзинале бушави и зачудени глави. Што е, мил соседе, што станало? Прашал колар од ване. Да не гори некоја куќа, се исплашил казанджијата мане. Да не надошла реката, се продзевнал грчар од стане. Уште нешто почудно, уште нешто почудно, викал сладкарот Марко и шидел рацете и играл под нивните прозорци. Се разбудиле и неголемите спанковци и почнале да го прашуваат што станало. Знам, сигурно ќе биде војна, рекол кројачот Јанко. Или војна ќе биде, или волк ни однесо ловца, рекол ковачот Панко. Или војна ќе биде, или волк ни однесо овца, или лисица влегла во кокошарникот, рекол кожарот Панко и зааркал на нозе. Не, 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 викал сладкарот Марко. Уште почудно. Се заспано се разбудило. Се будно се возбудило. Од високата јасика, сојката ја дигнала мудрата глава и писнала. Хиск! Не може човек од вас спокојно ни да спие. Ведна се разбудила сивата гугутка. Гугуте! Мамате! Сладкарот Марко скока и пее. Дури и месецот зирнал низ ладникавиот облак. На толку викање, луѓето, некои облечени, некои необлечени, се симнале од своите соби и се собрале околу почитувањето сладкар. Како најстар, Ване ја помазнил долгата брада и рекол. Живеам 99 години, 11 месеци и 29 дена, ама ова не сум го видел. Луѓето да се скориваат отцом. Па соседе почитуван, зошто не разбуди? Сладкарот Марко ги стиснал рацете награди и се наведнал пред граѓаните. Луѓе, пријатели, соседи, јас имам дете од чекер. Детето има очи од печен бадем и коса од чоколада. Има и кошула од мед, прскана со суво грозје и панталончиња. А, рекол коларот Ване. Е, рекол казанџијата Мане. О, рекол кројачот Јанко и ковачот Панко. Само кожарот Панко не рекол ништо. Честно и трудолюбиво, ркајки задни. Вистина е, вистина е, скокал пред нив сладкарот Марко. Па да видиме, рекле сите, да видиме соседе. И еден по друг, газеки се во темницата, луѓето пошле кон сладкарскиот дуќан, а за сите чекорел кожарот Спанко
јркал надолзе. Во дуќенот прв легол сладкарот Марко. Кога се треперила белата светлост на свеќата, сладкарот остану со отворена уста. Па, прашале луѓето, кај детето од чекер, со очи од печени бадеми и коса од чоколада? Стариот и почитуван сладкар се тресел и гледал пред себе во празната маса. Најпосле шепнал, овде, овде беше, сега го нема. Луѓето биле лути. Лоша шега си одбрал соседе, дувнал во брадата коларот Ване. И тоа на стари години, рекол казанџијата Мане. Останавме без пиење, се протегнал грчарот Стане. Сите по нешто рекле и еден по друг се вратиле во своите куки. Сладкарот Марко останал сам. Никој не ги видел неговите солзи и не го чул тивкото шепотење. Како тоа? Овде беше, сега го нема. А низ тивката ѕвездена ноќ се носел оркање. Тоа кожарот Спанко заспал пред сладкарскиот дуќан. Шекерна приказна од Славко Јаневски. Вториот расказ, лакомото глувче и првата прошетка на шекерното дете. Еве што станало. Кога сладкарот Марко истарчал во дуќанот да ги викне соседите, во едно дупченце на дрвениот под светнале две зелени ѕвездички. Тоа не биле ѕвездички, туку весели очиња на дуќанското глувче. Полека се прекрадувало глувчето во темницата и се качило на масата. Се исправило на задните нозе, крцнало со белите запчиња. Гладно сум, зацвикало, ми се јаде нешто сладко. Влечејќи го по себе долгото опавче, глувчето дошло до црвените петленца и почнало да мудрува. Петленцава веќе не ми се сладки, јади, јади, а од едно крилце не можеш да изедеш повеќе за една ноќ. Потоа се свртило кон кукичките со ѕидани од мед, шекер и суво грозје и малку се налутило. Што мисли мајсторот? Јас се истолике вечерам? Кукички, кукички, кукички. Ене, од првата кукичка одамно е имам изгрицкано вратата. По втората го начнав ѕидот, од третата оџакот му го однесов како подарок на почитуваниот стаор од оседниот винарски дуќан за неговиот 10-ти роденден. Наеднаш на глувчето му светнале очите. Го видело шекерното дете и замавнало со пачка. Оп! Рекло весело и се исправило на задните нозе. Еве нешто убаво, дете од шекер. Сивото глувче, со долго опавче и весели очиња, почнало да трча околу детето и да испитува од каде да почне со вечерата. Сепак, детето многу му се допаднало. Затоа се заколнало во мустакот на соседот стаор дека ќе го начне само малце. Еве овде, од палецот на десната нога, си рекло глувчето и сладко замижало. Кога се доближало до белиот палец, се трнало исправено и се превртело нага. Палецот малку се помрнал, потоа ногата на шекерното дете предпазливо се повлекла назад. Глувчето се скочанило и останало да лежи на грб со сите четири ноженца кон таванот. Не можело кутрото ни да писне, ни сопавче да мрдне, ни сокце да трепне. Му се чинело како да сонува. Шекерното дете оживувало и протрило крупните очи и се протегнало. И како глувчето да не е тука пред него, вешто скокнало од масата и излегло туќанот. Шекерното дете несигурно газило по старата калдарма на главната улица, наречена 301 дупка. Се му било чудно и ново и секако да ги поздравувало неговите први чекори. Од за зелените огради му мафтале со белите гранчиња убавиците брези. Румените карамфили ги вртеле своите росни глави по него, јаболките, покриени со нежни цутови, шумеле. Од сета таа убавина шекерното дете многу не забележало. Одело по кривиот сокак, се сопнувало на камења, паѓало в дупки. Тогаш, една ѕвездичка, што или се сожалила на детето, или била љубопитна, се лизнала крај задреманиот месец и се спуштила на детето, како да изгреала зора. Темните стреи на куките планале в злато, дупчестиот сокак станал порамен и повесел, шекерното дете посигурно зачекорило, ги припнувало дупките и ги заобиколувало камењата.
Градот не го било не бил голем. 30 кози скокови на надолж и 2 скока помалку на шир. А може би не бил град, туку село. Се едно. Граѓаните биле горди и затоа го викале најголем мал град на светот. И затоа што не бил голем, шекерото дете брзо ги оставило за својот град неговите 9 куки. Кога на исток светнало руменилото на сонцето, месецот почнал да ги собира звездите и да ги брои. Но и колку пати да ги бројал, се една била помалку. Сонцето веќе се лутило за планината. Еј, брате, тргај ми се отпад. Време е да изгрејам. А месецот тажно му одговорил на сонцето. Ке појдев дома само ете, ми нема една звездичка. Сонцето пак се карало. Еве, еве, сега. Шепотел месецот и пак почнувал да брои. А изгубената звезда дури тога забележала дека ноќта поминала и дека шекерното дете ќе може да продолжи и без неа. И се вратила. Кога месецот и звездите отишле, изгреало сонцето. Неговата златна светлост паднала преку 9 куки на него било. Ги разбудило зеленобрадите борови и ги пробило брзите реки до нивното сребрено дно. А шекерното дете одело и одело, не чувствувајќи замор. Шекерна приказна од Славко Јаневски, расказ трет, кој се вика во шумата во која некогаш сите пееле. Од градот не го било до шумата во која некогаш сите пееле, патот е долг, дури предолг. Ако чекориш полека, нема да стасаш никогаш, ако трчаш ке се замориш и пак нема да стасаш. Еве како порано почнувал денот во шумата во која некогаш сите пееле. Штом ке изгреело сонцето, од една грмушка ке издезела желка, ке подадела главата од својата жолта кора и ке запеела. Шуми бреза цути дрен, уште еден стаса ден. Ако се говори вистина, желката била добра, но не многу умна. Таа и не кажала некоја мудрост, зашто сите знаеле дека брезата шуми, дека дренот цути и дека денот изгрева по секоја ноги. Но никој не и се смеел. Само што веднаш ќе запеел ежот, што исто така ништо ново не ќе каже. Сонце грее, сјае зрак, нов ден кај нас дојде пак. И тогаш, качунките, агликите, булките, вртипопот, сите, ке се занишале и ке запееле. Сонце грее, цути дрен, добар ден, добар ден. И сите во оваа шума со песна говореле. Само старата букова пенушка, крај потокот, се мачела да запее, и секојаш истото ке го кажела. Сонце, ден, бреза, глок. Не знаела да пее и ке молкнела. Штом потокот ќе го чуел тоа, сонце, ден, бреза, глок, чудно ќе завршил песната на пенушката. Клоко, клок, клоко, клок. Штом ќе молкнел потокот, буковата пенушка ќе се фалела. Ете, така се пее, ме чувте ли, а? Но никој не ја слушал. Сите ќе се смиреле, во тоа време славеот ја почнал својата песна. Еден ден славеот почнал да пее вака. Чирулак, чирулак, нема кај нас таков глас, никој друг, освен јас. Никој друг, шумееле јасиките и брезите. Никој друг, клокотело пенливото потече. Никој друг, треперели цветовите. Само јас, викала победнички буковата пенушка. Славеот, учителот по пеење, не ги слушал и продолжувал. Чирулук, чирулук, шумо моја, свете мој, ќе го слушаш утре пак, мојот пој. твојот пој, сакале сите да повторат, но некои плашливо викнале одалеку. Идат мечката, волкот и лисицата. Како гром да удрило во шумата, цвекето се наведнало, животинките се скриле, птиците одлетале. А славеот ништо не слушал и не гледал, пел ли пел. Грррр, мечката прва влегла во шумата. Почнала да кине јагоди, да ги гази синоличките и да мрмори кога еве го и волкот. Грррр, ги покажал забите и почнал да го бара за јагод. А итрата лисица предпазливо се доближила до грмушката на која пеел славеот и го фатила. О, мало славеќе, золто опавче, сладко залаче, рекла таа. Чекај, рекол волкот, не го јади.
ќе го однесеме во нашата пештера и ќе го затвориме во кафез. Инако е кај нас невесело, нека ни пее. Така е, рекла мечката. Јас као крал на арамиите строго забранувам да се изведе славео. Нека биде во нашата пештера и нека пее. Лисицата, колку и да не сакала, морала да ги послуша. Отогаш во шумата никој не запеел, па дури ни буковата пенушка не се пофалила веќе дека знае да пее. Еден ден во оваа шума стасало шекерното дете. Прва го видела од брезата брболивата сојка и запискала. Иде некој, ни волк, ни лисица, ни мечка не е. Да не е дива свиња или рис? Не, не, не е, пиштила сојката. Бело е, оди на две нозе, има нешто црно на главата. А Желката, која била стара 301 година и уште неколку дена повеќе, мислила дека е најумна и просто објаснила. Ако е бело, тогаш е снег. Еленчето и рекло, ама слушаш ли, оди на две нозе. Е, ако оди на две нозе, тогаш е штрк. Божем се сетила Желката. Пак Еленчето и рекло, ама има нешто црно на главата. Желката не се збунила и по трет пат рекла, како веднаш не се сети, што ми има црно на главата, тогаш е оджачар. Сите што го слушале умното објаснување на Желката се исплашиле. Темљанушките, мајчината душичка, здравецот и другите цвекиња се завиткале во своите лисија, треперејки и чекајки снег. Жабата рипнала од жолтиот воден цвет во потокот и се скрила под еден камен, плашејки се од штрк. Сојката, дроздалецот, клукалчето и другите птици се згрчиле во густите стеблаци, верувајќи дека навистина нешто страшно ќе дојде. Чекерното дете не знаело каква тревога предизвикало и весело чекорело. Кога стасало до трите печурки под буковата пенушка, застанало и весело поздравило. Добар ден, драги пријатели! Печурките ги синале капите и се наведнале. Сите три рекле во еден глас. За нас нема добар ден. Детето се зачудило и прашало, зошто за нив нема добар ден? А тие му рекле се. Па пакоста, за пакоста на планинските рами и за украдениот слави. Вистина е, се е така, рекол ежот, кој се излекол од својата дупка. Се охрабриле и другите, Еленчето, Зајачето, Желката и Галабот, и му пристапили на детето. Живееме со страф, рекле. Мечката, волкот и лисицата можат пак да ни дојдат. И сите почнале да го молат чекерното дете да им помогне и да го ослободи пренети од слави. Би ви помогнало, само како? Се замислило детето. Како, како? Повториле сите. Никој не знаел како. Најпосле Желката продолжила. Најпосле Желката предложила. Да ги прашаме бубалките, може би тие ќе знаат. Да ги прашаме, се зарадувале сите. Пак Желката почнала да мудрува. Еве, ако сака момчево да ме јавне, јас ќе го однесам до земјата на бубалките за еден миг. А може и мене да ме јавне, рекол Зајакот. Патот го знам и јас. Детето го јавнало Зајакот и ветило. Ако знаат бубалките како да го ослободам славеот, јас ќе го ослободам. Зајакот потрчал како ветер, а Желката рекла, па не е лошо ни Зајакот да го носи, и тој е брз. Шекерна приказна, Славко Јаневски, четврт расказ, кој се вика Во земјата на бубалките, кај рибите и другите речни жители. Брзиот Зајак, како да не ја допирал земјата со своите нозе. Шекерното дете се држало за него и слушало како му пишти ветрот околу уши. Трчал брзоногиот Зајак ни цветни ливади, ни стемни шуми, ни опасни мочуришта, рипал од карпа на карпа, преку брзи реки, преку долови и длабоки реки. По нив зачудено гледале тревките, јадрите вртипопи со бели венци околу жолтите глави, звездените синчеци и румените булки наведнати над земјата. Напладне, Зајакот застанал под една висока елка и му рекол на шекерниот јавач.
Земјата на бубалките е задолна смрека. Ти сега појди сам, а јас ќе се вратам да не ме затече ноките далеко од дома и не заборавај што ни вети. Шекерното дете пошло само. И вистина, зад грамушката била земјата на бубалките. Широка ливада, со подземни кули, на мравките, медени дворови од пчелите, цветни палати за златно-зелените бумбари. Весела земја била земјата на бубалките и имала своји свирачи. Комарци со гајда, штурче со виолина, бумбар со сурла. Кога застанало детето пред подземните кули, медените дворови и цветните палати, никој не се исплашил од него. Само едно мајско бумбарче прашало. Мајко, каква е она смешна джин бубалка? Се собрале бубалките околу шекерното дете, а тоа почнало да им кажува за шумата во која некогаш сите пееле, за планинските рамии, за украдениот славеј, и прашало, знае ли некоја бубалка како да се совладаат мечката, волкот и лисицата? Ја знам да свирам на виолина, рекло штурчето. Друго не знам, може би знае пчелата. Пчелата зашумела со белите крилца. Ја знам да правам мед, друго не знам. Може би знае мравката. Мравката го оставила пшеничното зрно што го носела во својот подземен двор и воздивнала. Ја знам да приготвувам зимница, друго не знам. Може би знае свилената бубалка. Свилената бубалка излегла од својата чауна. Ја знам да ткам свила, друго не знам. Може би знае пајакот. Пајакот се занишал на својата мрежа. Ја знам да плетам свилени мрежи, друго не знам. Може би знае бумбарот. Бумбарот исто така не знаел како да го ослободат славеот. Не знаеле ни пеперутката, ни осата. Шекерното дете тажно ја наведнало главата. Од неговото окно капнало солза. Тогаш доскокнал до него скакулецот и рекол: «Ако ние не знаеме, ќе знаат рибите». «Рибите, рибите ќе знаат», рекле сите. Уште на детето не му се исушиле влажните очи, а веќе бубалките ја спремиле својата цветна кола, во која биле впрегнати 300 бумбари. Седнало детето во цветната кола и предвечер стасало до реката во која живееле рибите. И таму никој не знаел како шекерното дете ќе го ослободи славеот од планинските арамии. «Јас не знам», одмавнала со папчето плашливата Каркушка. «Јас не знам», мрнал со мустакот големоглавиот сом. «Ни јас», закрекала жабата. «А ни јас», рекол водениот кројач Ракот. «Па кој тогаш ќе знае?», се растажило детето. А крапот ја покажал главата од вода и рекол: «Може би ќе знае некој во земјата Лагарија. Ако ни таму не знаат, а ако ни таму не знаат», тивко прашало шекерното дете. «А ако ни таму не знаат», тивко прашало шекерното дете. Никој не му одговорил. Ноќта полека слегла од планината. Шекерна приказна од Славко Јаневски, расказ пети, кој се вика «Земјата е тркалезна, од каде да се појде, пак таму ќе се стаса». Утредента, кога изгреало сонцето, крапот го разбудил шекерното дете, заспано на песочниот брег, и го поканил да појде со него по земјата Лагарија. Детето го јавнало крапот, и тој како стрела полетел преку модрата вода на реката. За неговата опашка останувала долга пенлива трака. Штом ќе поминел денот, ќе паднела ног, а штом ногта ќе отишла, ќе изгрел денот. А крапот пливал по реката, носеќи го на својот грб шекерното дете. По 7-8-9 дена стасале до границата на земјата Лагарија. Во оваа земја се било чудно. Планини од сладолет, реки од лимонада, куки од мед, дрви од чоколада, место снег овде паѓал шекер, а место дожд млечни капки. Во медените куки живееле джуджиња, високи една педа, со бради долги две педи. Кога стасало шекерното дете, од куките излегле 7 джуджиња и го обиколиле. Детето ги поздравило и прашало:
Знаете ли како да го спасам славеот од пештерата на планинските рами и мечката, волкот и лисицата? Џуџињата се замислиле, ги подмазниле брадите, се преместиле од нога на нога, погледнале лево, погледнале десно и рекле седум пати едно по друго. Не, не знаеме. И веднаш потоа се сетиле, ние не знаеме, ама секако ќе знаат играчките. Чекеното дете со надеж прашал, а каде живеат играчките? Ќе ти покажеме, тие не се далеко. Ако се качиш на планинана и се поткнеш на парсти, ќе ја видиш или нема да ја видиш нивната куќа. Се качило детето на шкерната планина и ја видело црвената куќа на играчките. Дошло и тропнало на вратата. Кое? Прашале однатре. Јас, патник наметник. Дојдов да ве прашам нешто. Му отвориле и го пуштиле внатре и тоа веднаш знаат ли како може да се ослободи славеот од планинските рами. Не, не знаеме. Куќата била полна со играчки. Памучна верверичка, волнено зајаче, дрвено конче, златна птица, жолто барабанче, сребрена труба, сина топка, црвено балонче. Шекерното дете се растажило. Барабанчето тропнало и реко. Ако ние не знаеме, знаат снегулките, праше ги нив. Така е, рипнало дрвеното конче. Јас ке го однесам до ледената шума на снегулките. Но ни веселите бели снегулки не знаеме. Тогаш дошол ветрот и дувнал ни својата прозирна брада. Знаеш што, шекерно момче? Тоа што сакаш ти да го знаеш, можат да ти го кажат само луѓето. Појди по ова патче, ќе стацаш до еден град со 9 куќи. Прашај таму, тие ќе знаат како да го ослободи славеот од планинските арами. И така, одејќи околу земјата, шекерното дете се вратило во Негобило, најголемиот мал град на светот. Кога влегло во градот, му претрчеле три дечиња, едно русо со црвено носе и уште по црвени ушиња, рекло. Какво е ова дете? Помало е од маче. Другото удрило со белите дланки, ова не е дете, ова е играчка. А детото се наведнало, го лизнало и веднаш почнало да скока од радост. Ај, ова дете е сладко. И сите три дечиња почнале да го лижат. Шекерното дете се исплашило и потрчало по кривата калдарма, децата скокале по него и го лижеле. На среќа од него излегол коларот Ване. На среќа од негде излегол коларот Ване. Застанал пред децата и ја помазнил брадата. Види колца во детенце, ќе си го земам. Инако сум сам. Трите деца почнале да викаат: "Не го даваме, ние го најдовме." Коларот ги прашал: "Зошто ви ова дете? Го лижеме, сладко е," одговориле децата. Стариот колар извадил од џеп неколку паричиња, им ги дал на децата и ги смирил. "Еве, купете си шекерчиња, а детето ќе го земам јас." Кога отишле децата, коларот се свртил кон шекерното дете. "Сакаш ли да те земам кај мене?" И не чекајќи одговор, се насмеал, иако насмевката не можела да му се види од густата брада. "Сакаш, сакаш. Ајде, дај го рачето. Ќе те носам дома." Шекерна приказна од Славко Јаневски, расказ 6, кој се вика "Првата карамица во градот Негобило и судијата кој никогаш не судил." Кога трите дечиња ги зеле парите на стариот колар Ване, веднаш побрзале во сладкарскиот дуќан и му рекле на сладкарот Марко: "Чичо, дај ни петенце од чекер, врапче од мед и зајаче од чоколада." "О," се зачудил сладкарот Марко, "денес татко ви бил дарежни." Децата рекле дека парите не им ги дал татко им, туку коларот Ване. И се поред раскажали како го лижеле детето, како тоа бегало од нив и како со себе го зел сладкарот, стариот колар. Сладкарот Марко стоел со отворена уста. Најпосле одвај шепнал: "Детето е очекер?" "Очекер," одговориле децата. "И има очи од баден?" "Од баден," децата ги занишеле глави. "И коса од чоколада?" "Од чоколада," повториле децата и рекле дека
Панталчињата му се од жолт шеќер, а кошулата му е прошарена со суво грозје. Па тоа е моето дете, моето шеќерно дете. Само што не запел стариот сладкар. Заборавил дури и да ги послуши децата. Истрчало дуќанот и право кај колорот Ване. Соседе Ване, кај тебе едно дете? Прашал задувано, не вадејќи го лулјето од уста, колорот Ване рекол спокојно. Кај мене едно дете? Е, најпосле го најдов. Почнал да скока сладкарот, да се превртува преку глава, да стои на раце и да клинка на една нога. Колорот Ване стрпливо го гледал. Е, најпосле на вистина го најдов шикерното дете. Повторил и се смирил сладкарот. Јас го најдов, соседе Марко, а не ти, стариот колар кој извадил лулето од уста. Сладкарот признал дека е тоа вистина и рекол: а сега дај ми го да си го однесам дома. Предестиот колар па го ставил лулето во уста. Не го давам, јас го најдов. Дај, не давам, дај, не давам. И тие се скарале. Тоа била првата караница во градот Неговил. Караницата дошла и пред суд. Судијата на градот во тој ден го празнувал 101-виот роден ден и уште ниеднаш не дочекал да суди, да покаже што знае како судија. И немајќи работа за толку години, тој научил неколку занаети. Затоа, преку зидот на неговата куќа, било напишено со разнобојни букви, малку нерамно и накриво, ама читливо, судија, часовничар, крошнар и бендер. Лечи од забни болки и настинка. И сега наеднаш се скарале двајца први соседи, сладкарот Марко и коларот Ване. Се скарале околу шекерното дете и нивната караница дошла пред овој умен и почитуван судија. Кога скараните соседи застанале пред судијата, тој прашал: зошто се судите, пријатели мои? Сладкарот Марко одговорил: го обвинувам овој човек овде дека ми го зел детето. Коларот Ване ги собрал вегите. Овој човек овде може да ме обвинува, но детето јас го најдов и сега е мое. Така е, рекол судијата, детето е твое, зашто ти си го нашол, не сладкарот Марко. Ама тоа дете е очекер. Овој човек е колар, дрводелец. Според тоа, детето треба да е од дрво, па да биде негово, се бунил сладкарот Марко. Судијата и со него се согласил. Така е, тоа дете е твое, зашто е очекер. Ама тоа дете не е кај него, туку кај мене. И колорот удрил со тупаница по масата на судијата. Што ме детето кај тебе, тогаш нека биде твое, рекол судијата. Сега по масата на судијата удира и сладкарот. Како може да биде негово? Јас тоа дете го направив од шекер, со коса од чоколада и очи од печен баден. Точно е, шекерното дете е твое. Граѓаните на градот Неговило веднаш виделе дека судијата не знае да суди, зашто не судил никогаш. А не судил, зашто во тој град никогаш не се судело. Тогаш грнчарот стане рекол: тешко е честит судија да се суди кој да го земе детето. Тешко е, рекол судијата. Затоа да го повикаме шекеното дете и да го прашаме кај кого сака да живее. Како ќе рече, така ќе направиме. Така ќе направиме, рекол судијата. Го прекинале судењето и го пратиле градскиот пандур да го повика детето. Сиот град чекал да види кого ќе го одбере шекеното дете за татко. Самокожарот Спанко спиел и сонувал се исто, бели душеци и меки перници. Пандурот се вратил и возбудено викнал: шекеното дете го нема, шекеното дете го нема. Шекерна приказна од Славко Јаневски. Расказ седми, кој се вика Во џебот на итриот Арамија, црна шубара. Додека сладкарот и колорот се суделе, шекерното дете седело дома и не знаело за караницата помеѓу соседите. Тоа само мислело како ќе го исполни своето ветување, што им го дало на жителите од шумата, во која некогаш сите пееле, и како ќе го ослободи славјот. Сакало да излезе од куќата, ама секогаш, штом ќе отворило вратата, ќе ги видело трите деца што го лижеле и пак ќе се вратило назад. Децата како заинаат играле пред куќата на коларот. Чук-чук-чук, тропнал некој на вратата.
Шекеното дете се стиснало во едно кјоше, мислејќи дека се тоа немирните деца. Вратата полека се отворила и низ неа се провлекол чуден човек со голема и црна шубара на главата, во црно палто и со црни чизми на нозете. Има ли некој во оваа куќа? Праша тој, вртејќи се околу себе. Кога го забележал шекеното дете, се насмевнал и ги потрил рацете. Добар ден, можам ли малку да се одморам овде? Кога видело дека не влегле децата што го лижеле, шекеното дете се охрабрило и излегло пред непознатиот човек. Кој си ти, чичко? Јас сум црна шубара, човек што 9 пати минал околу светот. Шекеното дете веднаш му се пофалило. И јас еднаш го минав светот. Бев во шумата, во која некојаш сите пееле, во земјата на бубалките, во реката на рибите, кај ѓуѓињата и играчките. И никој не можеше да ми каже како да ги победам мечката, волкот и лисицата и да го ослободам славеот. Дури не знае ни стриковане. Црна шубара се насмеал. Па тоа е лесно. Треба да ископаш голема и длабока јама, да ја покриеш со суви гранки и земја и да ги домамиш зверовите до неа. Тие ќе стапнат на гранките, гранките се ќе се искршат и зверовите бум, сите в дупка. Како тоа не се сети? Удрило детето со шекерните дланки. Веднаш тоа ќе го сторам. Но се сетило на децата што го лижеле и се растажило. Само како ќе излезам, децата трчаат по мене и ме лижат. Црна шубара пак се насмеал, очите му се стиснале под густите веги, белите заби му светнале. Па тоа е лесно, ќе те ставам в джеб и ќе те изнесам од град. И уште шекерното дете не зинало да каже нешто, а црна шубара го пикнал в джеб и излегол од куќата. Кога излегле од негобило, шекерното дете рекло: «Ти благодарам, стрико црна шубара, а сега пушти ме да одам во шумата, во која некојаш сите пееле, да ископам јама». Црна шубара веќе не бил љубезен и не се смеел. Неговото лице станало грубо, вегите му се натуштиле. Брзо чекорел и не говорел ништо. «Еј!» викнало шекерното дете од темниот лабок джеб. «Сакам да излезам, мојот пат е на друга страна». Црна шубара застанал и викнал: «Молчи, ти си сега мој роб. Мислиш ли дека те носам в джеб, за да те оставам? Ако писнеш, ушите ќе ти ги истргам». Шекеното дете се исплашило и се згрчило во джебот. «Ете, ја сакав да го слободам славеот, а сега и мене ме заробија», си рекло и тивко заплакало. И така, сето в солзи, заспало во длабокиот джеб на црна шубара. Шекерна приказна од Славко Јаневски, расказ 8, кој се вика «Во крепоста на волшебникот Тарара, кој една минута добар, а една минута лош». Веќе била ноќ кога шекерното дете го чуло грубиот глас на рамијата црна шубара. «Еј, станувај, доста е спиење». Кога излегло од лабокиот джеп, детето од првин не можело да гледа во темницата, но полека очите му свикнале. Биле во некој каменјар. Некаде, недалеко од нив стоела нема црна крепост, бледо осветлена од месечината. Црна шубара го стиснал шекерното дете за рака и почнал тивко да говори. Слушајме сега. Онаа крепост е домот на волшебникот Тарара. Кај вратата има една мала пукнатина во зидот. Ти ќе се провлечеш внатре, ќе поминеш низ една црвена, низ една зелена и низ една сина соба. Во сината соба ќе видиш 1000 златни ламби, а меѓу нив една стара црна ламба. Таа ламба ќе ја земеш и ќе ми ја донесеш. Само бешумно ќе одиш да не те чуе волшебникот Тарара, зашто тој е најчуден волшебник на светот. Една минута е добар, една минута лош». «Јас тоа не можам», рекло шекерното дете. «Што не можеш?» и покажал забите црна шубара. «Не можам да крадам». Црна шубара се лутел, крцкал со заби и заплашувал, шекерното дете не сакало да ја донесе ламбата. Најпосле рамијата се сетил како да го излаже детето. Дури во неговите очи светнале солзи. «Слушај ме, добро мило детенце. Јас сум сиромав човек. Имам куќа и деца, немам ламба.
но ќе седиме в темница. Во учебникот Арара има 1000 ламби, нови и зла. Нему и не му треба старата ламба, а моите дечиња ќе видат ноќи светлина. Црна шубара толку плачел, што и шекерното дете заплакал и се согласило да оди во црната крепост и да ја донесе старата ламба. Историло се како што рекол црна шубара, влегло низ покнатината над зидот, ја минало црвената и зелената соба и дошло во сината соба. На вратата застанало, зачудено од многуте убави златни ламби. И одве ја забележало старата ламба, за која му говореше црна шубара. Кога ги подало рацете по старата ламба, некој викнал зад него, исплашено се завртело, пред него стоел волшебникот Тарара, со долга брада, три пати опашена околу него. Кој е си ти, дете, и што бараш? Прашал волшебникот. Сакам да ја земам старата ламба, одговорило детето. А знаеш ли ти дека мојата волшебна ламба е во таа? А знаеш ли ти дека мојата волшебна сила е во таа ламба? Не знам. Црна шубара ништо не ми кажа. Кога волшебникот Тарара го чул името Црна шубара, ги крстно со врацете и рекол: Шахта, бахта, душ, дум, дук. Црна шубара нека биде овде. И на неголемо чудо на шекеното дете, пред волшебникот се створил црна шубара. Тогаш Тарара стана лош и рекол: Биди ја рамио камен, не, кјумр, не, мраз. Црна шубара се здрвил, на мустаките му виснале мразулци, лицето му се смрзнало. Потем Тарара беснел, го правила рамијата и суво дрво, и скршена тула и веверички опаш. Но лошата минута брзо поминала и Тарара станал пак добар. Шахта, бахта, дур, дук, дук, рекол волшебникот, о црна шубаро, биди пак оне што си бил човек. И од опашот на веверицата излегол црна шубара. Волшебникот го облекол во злато и му створил на љубав јадења. И кога црна шубара го допрел првиот залак до уста, минала една минута и Тарара станал одново лош. Тој рекол нешто и црна шубара за малку не се задавил, та што Тарара, сладкиот залак, му го претворил во жаба. Минутите брзо минале, црна шубара бил облечен ту на јубаво, ту станула некоја смешна птица или непозната риба. Наеднаш Тарара го претворил во голем слон. Шекеното дете се исплашило и пошло на задечки. Така одејќи, стасало до зидот и удрило во старата ламба. Таа се откачила од клинецот, паднала на пот и се распарчила. И наеднаш се се изменило. Место да се во големата крепост, тие стоеле во сламена колиба, слонот станал црна шубара, а волшебникот Тарара не бил веќе облечен во црвена свила и свилени гајтани, туку во стара кошула и уште постари панталони. Готово е, рекол тој. Волшебната ламба се скрши, мојата волшебна сила се изгуби. Дојде овде од градот Ненајдан, а сега дојдов овде од градот Ненајдан, а сега ќе одам во градот Неврат. И бедниот Тарара пошел кон далечните сини планини. Црна шубара го испетил со поглед и ги набел вегите. Така е, а јас си од свој живот сонував да ја украдам волшебната ламба. Сега не ми останува друго, туку јас да појдам некаде. Пошел и тој. Шекерното дете останало само и како што било слободно, пошло по трета врвица да ја бара шумата, во која некогаш сите пееле за да го ослободи славејот. Шекерна приказна од Славко Јаневски, расказ број 9, кој се вика Мечката, волкот и лисицата паѓаат јама. Минале многу денови, на гранките созреале волката, златоопашестите верверици почнале да готват зимница. На високата топола веќе пожолтеле 9 лиси. Штрковите збунето погледнувале кон далечните планински магли.
но сонцето уште греело, љубопитно очекувајќи да го види ослободувањето на славеа. Еден таков ден, шекеното дете стасало по втор пат по шумата, во која некојаш сите пеел. Го виделе трите тешкокапи печурки и им дошло да рипнат од радост. Но нивните корења биле в земја и затоа не рипнале, само се занишале. Здраво, здраво, здраво! Го поздравиле печурките шекеното дете. Ние знаевме дека пак ќе ни дојдеш. Веднаш околу шекеното дете се собрале сите жители на шумата. Па? Прашало еленчето. Вистина, па? Прашала желката. Па, па, па? Прашале зајакот, вервericата, ежот, полжелот. Детето се насмеало и рекло, па, тоа, знам како ќе ги победиме планинските зверови и како ќе го ослободиме славеот. Како? Прашале сите. Детето почнало се поред да им раскажува. На крај им кажало за црна шубара и за тоа како тој ќе ги фател зверовите. А сега, драги пријатели, да почнеме со копање, завршило шекерното дете. 77 фамилии мравки, нешто помалку кртови и нешто повеќе други жители од шумата, во која некојаш сите пееле, почнале да копаат. Копале и дење и ноќе. По три дни, ископале голема и длабока јама и ја покиле со гранчиња и земја. Потем испратиле кај зверовите в планина една сојка да им каже дека шумата, во која некојаш сите пееле, им објавува војна. Страшните рами, мечката, волкот и лисицата, живееле во некоја влажна и темна пештера. Еден ден, туку што се разбудиле, слушнале некој шум и излегле од пештерата. Надвор на високата сува круша стоела сојката и важно мавтало со своите крила. «Како ветар тебе те довел овде?» зачудено замрморила лисицата, оближувајќи се и мерејќи ја со итрите очи сојката. Долетав да ви кажам нешто, рекла сојката, препазливо стоеки на највисоката гранка, и почнала да реди. Ние, жителите од чумата, во која некојаш сите пееле, едногласно се служуваме дека вие сте арами, мрзеливци и плашковци. Осен тоа зајакот вели дека може да ве измете со своето опавче. Кој, кој? Им светнале забите на зверовите. Зајакот? Зајакот! Закрескала сојката. Хо, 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 се насмеала мечката. Ха, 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 се насмеа волхот. Хе, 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 се насмеала лисицата. А сојката, како што е научила шекерното дете, се повеќе ги навредувала и ги лутела. Смејте се, ама ако ни дојдете, ние ќе ви покажеме. Мечката замрморела. Па да им слегнеме. Инаку ми се јаде сладок плод. А не ке е лошо да се најде и барборливиот зајак, рекол волкот. Лисицата им се придружила. Штом за вас ке има јадење, ке се најде нешто и за мене. Арами, се огласила уште една сојката. Мечката, волкот и лисицата веќе се спуштале по големите стрмни карпи. Кога дошле до шумата, во која некоја сите пееле, се зачудиле. На 21 чекор од нив, стоел зајакот и јуначки мрдал со големите уши, дури се удирал в гради. Ве чекам да ви го почешам грбот. Нам ли да ни го почешаш грбот? Зарикале зверовите. Вама, рами, рекол зајакот. На мечката ќе ги истегнам ушите, на волкот и на лисицата ќе им ги искубам опашките. Оваа навреда ги налутила зверовите и тие потрчале кон зајакот. Наеднаш, уште пред да стаса до својот долгоуште спријател, дошле до јамата покриена со гранки и земја. Танките гранки крцнале, се скршиле, планинските зверови в јама паднале. «Што е ова со нас?» прашала мечката. «Паднавме в јама», одговорил волкот. «А веќе и веќе не ке излеземе», се сетила лисицата. А недалеко од јамата, животинките се патиле воро, во својата голема радост, тие ќе играле три дни и една ног повеќе, но шекеното дете не ги оставило. Да одиме по славеот, рекло тоа. Славеот го нашле во пештерата. Шекерна приказна од Славко Јаневски, расказ 10 и последен,
кој се вика сите пеат, пее дури и боковата пенушка. Кога минала ноќта, зверовите разбрале дека никогаш не ќе излезат од јамата. Тогаш волкот се подгрбавил. За се е вином на лисицата. Таа го фати славеот. А заради тоа славеќе, тие не фатија в јама. И неочекувано се фрлил на лисицата и ја растргнал, дури се црвени влакна од неа летале. Сега мечката се подгрбавила. Вистина, лисицата го фати славеот, ама ти го донесе в пештера и го затвори в кафез. И уште волкот не одолел лисицата, мечката се фрлила на него и го растргнала. Бидејќи не била свикната да јаде месо, се задавила со волчата нога и пред да ги дигне сите четири нозе кон синото небо, го чула ослободениот слави како пее. Слободен е, пее, а во пештерата ниеднаш не го отвори клунчето, рекла мечката и се укочила. Славечето ја почнала својата песна. Чуру лик, чуру лак, денес еве пеам пак, брезите ја сиките зашумеле. Есен светка заден зрак, славеот ни пее пак. Трите печурки замамнале радосно со капите. Есен дува ветрец млак, славеот ни пее пак. И сите весело запееле. Чуру лик, чуру лак, есене и сјае зрак, вее ветрец тих и млак, славеот ни пее пак. Наеднаш неочекувано за сите запеела и буковата пенушка. Чуру лак, ветрец вее, сончев зрак, уште грее, кај нас пак, славеј пее. А славеот продолжил. Чуру лак, чуру лак, шумо моја свете драг, јас на твојот светен прак, пеам пак. Тоа била незапомната веселба што траела три дни и три ноќи. Четвртиот ден шекерното дете почнало да се простува од своите шумски пријатели. А сега јас ке се вратам во градот негобил. Остани со нас, остани со нас, го молеле сите. Шекерното дете им заблагодарило на гостолюбивоста. О, па јас не сум сам, ме чека коварот Ване, а секако на мене мисли и сладкарот Марко. Од едниот ќе научам дрводелски занает, од другиот сладкарски. До година напролет ќе ви дојдам на гости и ќе ви донесам полна кола подароци. И шекерното дете пошло по познатото патче кон најголемиот мал град на светот негобило и запеало. Сонце грее, сјае зрак, на напролет ќе дојдам пак.